И котлите исто се сменети нови. И еден котел е сменет. Да. Во првата фаза. Така. И тоа исто влијае на Тоа е сериозна заштеда. Тоа е за 10 години милион и пол. Да, евра. А буџетот не им се намалува. Што значи тие средства ќе можат они да си ги искористат за нивни развој. Дали некогаш ќе купат апарат, дали нешто друго ќе направат, тоа е веќе во рацете на менеджментот на болницата. Ние имавме план, во програмата ни беше предвидено и комплетна внатрешна. Тоа беше 635 милиони денари, негде 10,5 милиони евра проект. Таму предвидувавме комплетна внатрешна реконструкција и подигнување на стандардот, она што го правиме секаде. Да. Тоа, собите со помал број на кревети, тоалет во секоја соба, реновирање на операциони сали, све имавме предвидено. Тоа требаше да почне 2018, прва фаза, втора фаза 2020. И со тоа практично комплетно требаше да се затвори целата болница. Тоа ни беше планот. Значи, над 10 милиони евра проектот. Над 10 милиони евра. Проектот е направен. Готов е проектот. Значи, само тендер за градба. Тендер за градба треба да се.